In Dene, Indijanka država, da. dene suzbunati na prajsne. Abe, Da, jaz da. baš radi toa i ti se javljam. A Dimi mi reče deka ovoj za jazicite go potpišale i go dostavile zakon. Da, pa im go napravим, го подпиша, го доставя. Сега им го дадов и за знамињата, Так. и тој го подпиша и автентичност до тоа. И значи све у нашиот дел Со формално. индијанци е све во ред. Е, сега со Понашиве. македонски индијанци утре што ќе прашуваш. Сеа понашиве, ние нивнава работа. Македонски Аве индијанци. што ти е проклетство вака. Ај што им даваш нешто што не кеш да им дадеш, значи мака ти е за тоа. Ај што ќе те критикуваат, а те критикуваат за нешто што и ти лично не се согласуваш со него, па уште и треба да им го сработиш. Значи, ко казне ти да сме од Господ. И за Знаеш? тоа ја ми реков барам тие да се исподпишат. Да. Да. Значи, фактички со нив се е расчистено. А? Со индијанци е расчистено? Да. Со овие главни Така, индијанци. чекаме, а? Викам со главни индијанци расчистено, сега со нашиве. Па Да, со преѓе да нашите ти ми. кажам на Мартин Муреков, абе викам викни ги пратениците или појди у собрание, знаеш, многу нови има. И сега кој знае како си го замислувале собранието, мислам они се сите наши, ама викам да не почнат со непријатно чувство, прва работа што треба да ја сработате. Знаеш, малку да ги скоординира. Оти премиерот не знае глава кај му е сега со коалициони ова, она го гази времево. На Мартин Приге се качив се него и му викам, види барем ти викни ги муге, оти стварно се, а знаеш, некој прв пат станува пратеник, има Добре. очекувања, мислам, они се сите наши, све ќе направат, ама добро е некој да ги истретира. Па ќе видиме што ќе направат. Ќе видам утре како ќе види се. Ајде, држи ме среќа. Океј, јас тоа само сакав да те чујам, да видам до кај. Сега тука ќе не се фрли на топката. Сега кај тебе се жлишките Инаку им костени. кажам на овие, дека вака и вака премиер предвиде за 2-3 дена, вика, што го лажиш? Тоа може и да трае 2-3 недели. Ја бе, може, ама ти не можеш да го контролираш тој процес. Во Така е, делот кај да. што можеш ти се направи. Во дело кај што можам, јас ќе го јадам утре стапот, зашто сега поручих им закажувам за утре. За утре, плюс во делот кај што Да, можеш... тука, ама во она кај што ќе зборат комисии, колку време ќе зборат, и Па како Господ таму ќе знае. се... Така Господ знае, да. Да. Немој тука да помогам. Ништо, сега ние од оваа страна ќе држиме среќа, тоа Е, така можеме е, само. да, Океј, ајде, ако треба Ќе се нешто. зафатиме, ќе во средина. Да. Е, шо не сме завршиле Да, по ова. хвала. Океј, ајде.